На улиците на Москва одекнува извици "Путин не ги чепкај нашите пензии", а демонстрантите носеа плакати со надписи "Ние сакаме да живееме од пензии, а не да умреме на работа". Демонстрации беа организирани и во десетина други градови, од далечниот исток преку Сибир до западна Русија. Во Санкт Петербург, втор по големина град во земјата, илјадници луѓе се сорбаа под црвени знамиња, некои од нив носе и портрети на Сталин. Ова невообичаено противење на некоја мерка која поддржува председателот Владимир Путин се манифестира и преку онлайн петицијата со која се бара укинување на реформата. Петицијата досега собра скоро 3 милиони потписи. Комунистичката партија, која често го поддржува Путин, исто така е против пензijskите реформи. Мы сюда пришли за своими деньгами. Вот пенсионный фонд, он фондом называется не просто так, он называется фондом, потому что мы туда откладываем собственные деньги на свою старость. Этот фонд был разграблен. Опозицијскиот лидер Алексей Навални ги повика приврзаниците да учествуваат в протестите. Я пришел, естественно, как и любой нормальный человек, выступить против того, что они называют налоговой реформой, пенсионной реформой, но то, что по сути является, конечно, прямым ограблением десятков миллионов человек. Это не некое гипотетическое ограбление, это даже не коррупция, это совершенно прямой отъем нескольких сотен тысяч или до миллиона рублей у некоторых людей. Путин не ги спомна пензиите во текот на неговата предизборна кампања, кога во март годинава повторно беше избран за председател. Неговата популарност овој месец спадна на 64%, во однос на мај кога имаше 80%. Според предлог законот се предвидува подигнување на старосната граница на заминување во пензија на 63 години за жените и на 65 години за мажите. Сега старосната граница е 55 години за жените и 60 за мажите. Ова би била прва промена на старосната граница во изминативе 90 години. Промените во старосната граница за пензионирање ќе бидат воведени постепено, почнувајќи од идната година, рече премиерот Димитри Медведев кога го презентираше планот во почетокот на светското фудбалско првенство што се одржа во Русија. Властите велат дека мерката треба да помогне да се зголеми просечната пензија во Русија, која сега изнесува околу 14.400 рубли, односно околу 230 американски долари.